Брегалница од денес ја започнува својата цел за враќање во Првата македонска фудбалска лига, откако минатата сезона како последно пласирана испадна од елитата. Од страна на фудбалскиот клуб Брегалница беше најавено дека ќе се изготви анализа за да се утврдат причините за испаѓањето на Брегалница од Прва во Втора лига, а во спортскиот магазин Трибина на телевизија Еднет портпаролот на Брегалница Горан Стаменков рече дека како поглавни причини за испаѓањето е лошата селекција на фудбалерите и лошите трансфери. Така, на жалост се случи тоа што се случи. Ланската сезона Брегалница ја напушти Првата лига. Точно најавите се остварија, се направија некои анализи кои се причините за испаѓањето. Причините се повеќе, меѓутоа може да кажеме дека како една од главните е лошата селекција на фудбалерите, лошиот трансфер период кој што се случи лани. Сезоната претходно Брегалница ја напуштија неколку значајни фудбалери, не се донесоа соодветни замени за нив и се случи тоа што се случи, Брегалница го напушти прволигашкото друштво. Стаменков вели дека конкретно вината не може да ја превземе никој, бидејќи Брегалница функционирала како клуб во целина. Комплетното раководство заедно со стручниот штаб го реализира тој трансфер пазар. Конкретно вината не може да ја превземе никој, бидејќи Брегалница функционирала и функционира како клуб во целина. Индивидуи кои отскокнуваат во тоа не можеме да посочиме. Брегалница во новата сезона влегува со една цел, а тоа е да се врати експресно во Првата лига. Брегалница како фудбалски бренд сигурно ќе биде конкурент за влез во Првата лига. Сите мотиви, сите сили ќе бидат насочени кон остварување на таа цел и сите заеднички да оствариме таа цел, а тоа е експресно враќање во Првата лига. Во новата сезона Брегалница е еден од главните фаворити заедно со Македонија Ѓорче Петров за експресно враќање во Првата лига.